Студентите на Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип направија несекојдневна презентација на нивните креации преку видеоприказна и фотосесија. Целта на колекцијата е да ја пренесеме нашата порака, нашата борба со невидливиот непријател, пандемијата со ковид-19. Презентацијата ја направивме на несекојдневен начин, преку атипична видеоприказна, во која што студентите се главни актери, тие се носители на целата приказна, а воедно и дизајнери на облеката која што се среќава во видеото. Дизајните беа работени како завршен испит по предметите конструкција на облека и моделирање на облека. Темата е насловена како пандемизам или креативна приказна на една онлајн генерација, сватена како модно движење за време на пандемијата. Во креирањето на колекцијата учествуваат 20 студенти на насоката дизајн на текстил и облека. На презентираната тема студентите и наставниот кадар работеле на почетокот на минатиот семестар, поточно во октомври 2020-та, за веќе во април 2021 година да ја презентираат пред јавноста.